би сакал да напоменам дека сите три дестинации во токот на минатата година растеа со повеќе проценти, многу повеќе од колку светскиот просек и предвидувањата на светската туристичка организација, односно дестинациите растеа помеѓу 15 и 20%. А да, кроз овој вид состанок. Преку овој вид состанок препознавме уште поголем потенцијал за размена на искуства од терен во нашите земји. Исто така има двоцифрен раст на бројот на туристи кои не посетуваат. Уверен сум во тоа како на заедничка соработка, така и на увоз на производи и заедничка промоција на туристичките дестинации. Тоа може да резултира само со позитивни резултати.